Штип доби од готово вересија, откако СДСМ е на власт. Општината остана и без карго аеродромот, но и без ветените пари за обнова на водоводната и канализациона мрежа. Обвини на прес локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Ако на почетокот на 2018 година СДСМ ветуваа дека наместо карго аеродром, Штип ќе добие нова канализациска и водоводна мрежа, на средината на 2019 година нема никаква реализација на тие празни ветувања. Министерот одеше и дотаму да манипулира со јавноста со информацијата дека веќе е распишан тендер за избор на најповолен економски понудувач кој ќе гради во општина Штип. Но, како што веќе се навикнавме, оваа власт нема капацитет да реализира еден единствен проект. Така, поради некадарноста во највисоките структури, пропадна проектот за карго аеродром и трета година по ред штипјани се без нова канализација и водовод, проекти кои цело време беа во најава, а сѐ уште не се отпочнати. Да потсетиме, Штип остана и без клиничка болница, без нови инвестиции во тир зоната, но и без млади луѓе заради масовното иселување од градот. На обвинувањата од ВМРО-ДПМНЕ реагираа од СДСМ. За информација на јавноста и на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, Општина Штип има аплицирано за проект Линија 2, кој е капитален проект и од големо значење за развојот на градот кон идната индустриска и стамбена зона. Објектот на клиничката болница во Штип го оставивте со куп проблеми и недостатоци, кои владата предводена од СДСМ ги решава, а објектот продолжува да се гради. Автопатот Штип Миладиновци во 2017 година беше со 55% реализација и новата централна власт, предводена од СДСМ, ги отстрани сите проблеми и недостатоци со цел безбедно движење на граѓаните. По доаѓањето на власт, СДСМ наследи само проблеми и недостатоци од започнатите проекти, кои се работеле без издадени дозволи, со нерешени имотно-правни односи, со далноводи на сред автопат, со обрушени косини и многу други проблеми. Стои во писменото соопштение од СДСМ.